Денеска во просториите на библиотеката Искра се одржа промоција на најдобрата кинеска литература за деца, на која промотор беше Нове Цветановски од издавачката куќа Македоника Литера. Настанот е дел од програмата за одбележување на 2 април, Меѓународниот ден на литературата за деца. Кинеската литература е богата и голема, воопшто сета кинеска литература, а исто така и литературата за деца. За жал, во Македонија и во регионот, односно на овие простори, досега беше многу, многу малку, сосема малку застапена. Тоа е една литература која што нуди високи книжевни вредности, која што нуди книжевност со доста морални, со етички и вредности и која што е многу значења и мислам дека е многу важна и за нашите деца, затоа што доаѓа од една цивилизација која што е најдолгата жива цивилизација во светот. По промоцијата во библиотеката Искра, издавачот Нове Цветановски оствари средба со учениците од Основното училиште Малина Папиванова, каде исто така прочита извадоци од кинеската литература за деца.